Православните верници денес го слават Покровот на Пресвета Богородица и споменот на мачениците од Влахерна. Празникот се прославува од 911 година, кога заточените христијани во Влахерна за спас и помош молеле од заштитничката на човечкиот род, Мајката Божја. Нивните молитви Богородица ги слушнала и на четвртиот час од ноќта се појавила пред нив. Тоа го видел Свети Андреј Јуродиви со неговиот ученик Епифаниј и му рекол: „Брате Епифанија, ја гледаш ли царицата како стои и го опкрилува, го покрива народот и се моли за него?“ Тој му рекол: „Ја гледам очи и се чудам на нејзината прекрасна убавина, бидејќи облечена во свила, опточена со злато и ангелски војски стојат околу неа.“ Многу пати сме сведоци дека Мајката Божја не само на тој ден, но и многу пати има заштитувано и цели народи, но и луѓе поединечно, и затоа во нејзина чест, во чест на денешниот празник, се слави овој ден. Оттогаш до денес, празникот посветен на Покровот на Пресвета Богородица за православнието е ден со посебно значење. Голем празник, Покровител Богородица. Мајка Покровител Богородица, голем празник. Клонува се на иконката и свеќички се запалуваат за здравје, за се. И за фамилијата, и за децата, за сите, и за нас. Нека дава Господ здравје на нас, на деца, на внуци, на сите, на цел свет, на цела Македонија. Традиционално во Штип празникот се прославува во Ново Село, а голема прослава на овој ден има и во Каменички Еленец.